Во школа сам тренирал 50-та година. Пола година сам само ишел в извор, а после сам ишел в извор, в Зичар, ер ми тука близо от Слоја, па сам ишел в Зичар. Увек сме биле обосан, кален, гуменјари, вабени панталоне, не сме имале пари, нити моите родители имале пари да ме облечат, каса оние во вароша биле. Не, увек сме биле матери понижени, повални, кални, ер путуваш 4-5 километра во един правец и надзади така. И учија се на ламба. Запалиме ламбата, па на неа учиш и пишеш. Јаче струја не е постојало. Това, тука не е имало на Слоња струја, мако имало села, тука не е имало струја. Така да сам остало ми успомена од први разред кога сам бил, па има некој учител Милорад Анđелковиќ, тој има питал об децата шта е разлика измеѓу лисици и маче. Сам това знаја, па сам дигна ръка и кога сам дигна ръка, ајде најден ко ти. Шта е разлика? Азе, поли зворски, пола српски. Разлика измеѓу лисици и мачке, затоа че лисици има голяма опашка. Тоа е било нека анекдоти, сви се смејали, кај сам аз оручал. Али добро, така е било, тешко сме се навикнали на српски, ер матерни језик, мама ме учила да ората изворски, всички се се оручали изворски. И тоа ја понос, и днеска ми ја понос да ората изворски, не срамува се нигде. Чак ми ја понос и дика да ората изворски.